Штипјанец утрово загина во сообраќајна незгода која се случи на автопатот Демир Капија – Неготино. 55-годишниот Илчо Д бил сам во возилото кое излетало од патот. Случајот во полиција го пријавило лице кое се движело по истиот пат утрово во 7 часот и 15 минути. Лекарите од итната медицинска помош од Неготино пристигнале брзо, но тие само ја констатирале смртта на возачот. Во сообраќајната несреќа учествувал патнички автомобил марка Citroen Xantia со штипски регистарски ознаки, кој од засега неутврдени причини излетал од десната страна на коловозот. Во сообраќајната несреќа, за жал, едно лице е починато, се работи за лицето Илчо Д, роден 1959 година од Штип. Увид на лице место изврши јавен обвинител и увидна екипа од СВР Велес. Истрагата на полицијата треба да утврди кои се причините за сообраќајната незгода. По наредба на јавниот обвинител, телото на загинатиот е предадено на семејството.